Дозволете најпрвин од моје лично име и од името на Агенцијата за млади и спорт да ви го честитам Меѓународниот ден на млади. Впрочем, по тој повод ќе организираме дебата на која што ќе разговараме секако за оние проблеми, за сите оние предизвици кои што предстојат пред младите. Се надевам дека ќе ги отвориме сите оние прашања и дека ќе не прашате сето она што нема да успееме да го образложиме во овие воведни излагања. Секако ќе имаме плодна дебата на која што ќе можеме и дополнително да ги образложиме чекорите кои што ќе предстојат. Темата на оваа дебата е младите за Европската унија, ЕУ за младите, перспективи и можности. Самиот наслов ни покажува во каква ситуација се наоѓаме. Се наоѓаме на раскрсница во која што има само два правци. Едниот е да продолжиме напред каде што ќе имаме безброј можности, перспективи, предизвици кои што ќе треба да ги искористиме ние како млади луѓе. И секако враќање неколку чекори назад или бесперспективност, безидејност, затвореност, нешто што ќе ни изолира секако од младите широм цела Европа. Од тука доаѓа и прашањето што ако одиме напред, што ќе добиеме ние како млади од Република Македонија? Какви предизвици, какви можности ќе искористиме ние младите од Република Македонија? Јас ќе наведам само неколку сегменти со кој што ќе се подобри младинскиот стандард во Република Македонија, тоа е по-квалитетно образование, отварање на многу голем број нови работни места, сигурност или со еден збор можности кои што ние како млади луѓе ќе треба да ги зграпчиме. Започнавме како држава и како државни институции, започнавме одредени процеси, проекти, мерки кои што се компитабилни на оние кои што ги спроведуваат западноевропски држави. Тука ќе споменам младинската гаранција, која што ние како Агенција за млади спорт, каде што нели носител е Министерството за труд и социјална политика, заеднички со Националниот младински совет, заеднички со голем број младински организации, секако заеднички со сите млади, ја започнавме. Знаеме дека таа младинска гаранција не може да ни донесе голем ефект и нема да може одеднаш да ја намали и онака големата младинска невработеност, но на долг рок се надевам дека и текако ќе искорени или ќе доведе до минимум младинската невработеност која што е огромна во Република Македонија. Еден податок во 2017 година вели дека над 53% изнесува младинската невработеност, над 600.000 луѓе, од кои најголеми од број се млади луѓе, си отишле од Република Македонија и својата иднина ја барале негде во западно развиените европски држави. Ова е вистински момент кога ние, младите, треба да направиме значителен исчекор, треба да направиме чекори кои што сите ние ќе се гордееме. За на крај, кога доаѓав наваму, размислував какви желби и какви пораки сакам да пренесам од тука, од ова место, и се присетив на една мисла која вели: кога бев мал, сакав да го променам светот, но како растев, сваќав дека тоа е невозможно. Потоа се одлучив да ја променам мојата земја, но како поминуваше времето, повторно сватив дека и тоа е невозможно. За на крај да сакам да ја сменам мојата околина и мојата фамилија. Па едно заклучив дека треба да се променам сам за да можам да ги направам сите овие промени. Сите ние тука заеднички треба да ги направиме вистинските промени за да ја убедиме и околината, да ја убедиме и фамилијата и цела држава дека сме на вистински пат. Пат кој што ќе не однесе напред, пат кој што ние младите ќе најдеме значително место во општеството. Само интегрирана Македонија, Македонија помеѓу европските држави, рамо до рамо, може да ни донесе вистински просперитет. Ние со младите од Европа делиме еднакви вредности, но сепак можностите не ни се идентични. Да можеме да ги донесеме тие моменти, можности тука, во нашата држава, за понатаму ниту еден наш другар, пријател, комшија не си ја гледа иднината
надвор од својата земја, туку напротив, тука во интегрирана Македонија членка, членка на НАТО и секако членка на Европската Унија. За на крај ќе ви посакам, уште еднашка ќе ви го посакам успешен меѓународен ден на млади. Се надевам дека наредната година можеби во ваков или во сличен формат ќе го славиме овој ден и секако ќе ги споменеме сите предизвици, сите искушенија и активности кои што сме ги преземале оваа година како држава како е интегрирана од НАТО и која ги започнала подготовките и за членството во Европската Унија. За Македонија која чекори напред. Ви благодарам.